Во Штип се пријавени 252 медицински лица за вакцинирање против ковид-19. Од нив 192 се од клиничката болница, 30 од здравствениот дом Панче Караѓосов и 30 од Центарот за јавно здравје. Согласно денешната изјава на ресорниот министер Венко Филипче, вакцинацијата на овие лица ќе стартува од недела, за кога е предвидено да се вакцинираат пријавените здравствени работници од болниците во земјава. Ние ќе започнеме и кампањата за подигање на свеста. Многу е битно да се граѓаните свесни дека вакцините се безбедни, дека без разлика од кој производител доаѓаат се развиени на безбедни платформи и ова е единствениот начин да ние смениме сликата на пандемијата. Не само ние, туку сите земји во светот. Како што е познато, веќе во втората фаза ќе се вакцинираат лицата кои прележеле ковид, а медиумските работници се на крајот од оваа и почетокот од третата фаза од масовното вакцинирање на населението против ковид-19.